В рамките на периодот на изработка на вториот национален акциски план на резолуцијата 1325, која што предвидува вклучување и на единиците на локалната самоуправа во планирањето и реализацијата на активностите поврзани со мирот и безбедноста на жената, македонското женско лоби во соработка со Сдруженијето за родова рамноправност Еманципирана жена од Кичево организира интерактивен настан посветен на резолуцијата 1325, каде има можност да ги искажат своите предлози мислувања за спроведувањето на оваа резолуција на локално ниво. Би сакала да напоменам дека со самата работилница не завршуваме тука во промоцијата на оваа резолуција, туку ќе следуваат и две последователни активности, а тоа е посета на институциите на локално ниво кои што се опфатени со оваа тематика и доставување до нив промотивен материјал кој што ги опфаќа најзначајните делови од резолуцијата со цел за да институциите постојано се подсетуваат што треба од деловите на резолуцијата да имплементираат во рамките на своите структури, како и бидејќи се наоѓаме во еден предновогодишен период, беа изработени честитки со пораки од самата резолуција и членови на резолуцијата кои што ќе бидат поделени помеѓу населението на територијата на општина Кичево. Од перспектива на жените и родовата еднаквост, резолуцијата 1325 представува една од најважните резолуции на Обединетите нации во областта на мирот и политиката на безбедност. Таа содржи упатства за спречување на вооружени конфликти, учество на жените на сите нивоа на мировниот процес и политиката на безбедност, заштита на жените и женските деца во воени и постконфликтни ситуации, а особено нивна заштита од сексуално насилство и злоупотреба, кои често се дел од вооружената стратегија на конфликтот.